Ивана Карова, трета година, филолошки факултет. Еден ден сите ќе умреме. И јас исто така. Еден ден не ќе остане никој жив кој што ќе се секева на секој мој кажан вечерашен збор. Но тоа што сега сум овде, на ова место, во ова време и во овој живот, не е случајно. Ништо не е случајно ниту ова што јас вечерва говорам и сакам да ви испратам на силна порака дека иако еден ден сите ќе умреме тоа не ни дава право да скренуваме од патот на вистинските вредности тоа не ни дава право од самите себе си да правиме нешто што не сме големиот толстој рекол дека Единствената смисла на животот е да му служи на човештвото. И така е. Бидејќи сите ние се раѓаме чисти и невини, ртиме по топлото сонце за да станеме честни луѓе. Познавам многу луѓе со свој животни приказни, несреќни судбини, а со добри души. Но опознавам и такви кои при здрав разум уриваат идеали и вистински вредности, поточно Што ако ви кажам дека само во Македонија има 8000 млади зависници од дрога, дел од нив помлади од само 10 години, млади луѓе кои можеле да бидат столб на општеството, пример за врсниците и еден елан за млад успешен човек. Што ако ви кажам дека дури 40% од разводите во Македонија настанале заради насилство? или неверство во семејствата. Семејства кои можеле да бидат топол дом и пример за своите деца. Што ако ви кажам дека годишно во земјава има околу 5000 абортуси, додека само во Македонија во 2015 година повеќе од 200 малолетнички абортирале дел од нив помлади од само 15 години. Деца кои во нивниот ран растот животот доаѓаат до ситуација да носат важни одлуки. Не судам. Никому не судам, но, еве, се прашувам. Каде заминаа вистинските вредности во животот? Очиклено патриархалното воспитување денес е старомодно, па дури и оние малкуми на воспитани млади потонале во мртвото море на човештвото. Зашто нели? Секогаш преовладуваат оние кои ги има повеќе. Денес среќата се трудиме да ја создадеме на погрешен начин, со избрзување и прескокнување на етапи од животот. Брзаме да пораснеме, брзаме да вкусиме се, заборавејќи на границите и последиците. Но пред да зачекориме кон непромисленото, да помислиме дека сме сакани од семејството, од Бога, да помислиме дека сето тоа може да ни донесе само привремено задоволство а не трајно исполнување. Па тогаш, зошто да не може да се живе едноставен живот, спокоен, исполнет со вистински вредности? Сепак, не бадила е рекле дека младината е движечката сила на едно обштество. Не бадила рекли дека промените кои што сакаме да ги видиме во светот треба да започнат од самите нас. Токму затоа сум овде вечерва. Да направам промена. Да бидам промената. Бидејќи, иако во ова лудо време на живење е тешко да останеш здрава и нормална личност, јас верувам, јас знам, јас познавам се уште такви млади кои ќе разберат мојата вечерашна порака, дека Животот е многу повеќе од моментални задоволства и непромистени постапки. Животот е да створиш топол дом, срекно семејство и здраво потомство. Јас сум за ваква младина и вистински вредности во животот. А вие? Ви благодарам.